16 каратисти ја представија Македонија на Европското првенство во карате во Монпелје, Франција, но само еден од нив успеа да освои медал. Каратистот Емил Павлов во борбата против латвиецот се покажа како подобар и го освои третото место. Патот до овој бронза медал беше доста тежок, бидејќи конкуренцијата беше доста голема, имаше преку 46 земји учеснички, повеќе од 500 од преварувачи. Јас во мојата категорија до 60 килограми имав 5 борби, 4 победи и 1 пораз. Директорот на Агенцијата за млади и спорт, Маријан Спасески, рече дека овој спорт постигнува одлични резултати на меѓународната сцена. И практично со овие резултати, нашите карате репрезентативци ја испишаа новата светла страница во својата спортска историја. Покрај Емил Павлов, солидни резултати постигна и останатите карате репрезентативци. Мора да го потенцирам и пласманот на Наташа Стефановска, која што во завлакно избега финалето и практично освојувањето на еден од медалите го освои петото место и секако пето место освои во категориите на борби Поликсинија Јовановска. Двајца членови на репрезентацијата во Монпелје освоја пето место и двајца седмо. Во последните 10 години карате репрезентацијата има освоено 11 медали на меѓународно ниво. Покрај тоа што се вратија само со еден медал, селекторот Петар Близнаковски смета дека Македонија има добар состав. Нивниот следен предизвик е светското првенство кое на програмата е во октомври. Инаку поради добриот резултат каратистот Емил Павлов следните 4 години ќе ја продолжи стипендијата од светска категорија во износ од 2 просечни плати. Освен тоа, тој е носител и на невисокото спортско признание, спортска пензија и по завршувањето на спортската кариера ќе добива доживотен месечен надомест во висина од една просечна плата.